Децата волонтери на обштинските организации на Црвениот крст од обштините Велес, Наготино, Пробиш, Шипкочан и Свети Николај Радовиш за прв пат учествуваат на летен камп што обштинската организација на Црвениот крст во соработка со општина Пробиш и Советот на млади на општина Пробиш го организираше во селото Лесново, каде што се наоѓа познатиот и преубавиот Лесновски манастир. На наше големо задоволство во организација на Црвен крст, поточно на волонтерите од Црвен крст Пробиш со поддршка на општина Пробиш е во тек еден прекрасен настан, тоа е кампот во село Лесново, кој што го организираат на иницијатива на Совет на млади, на Црвен крст, значи на повеќе младински организации. Веќе во Лесново се околу 40 деца од 6 различни општини, ке спроведуваат, односно се спроведуваат низа на активности од едукативен карактер, планинарења, дружења и така натаму. Се надевам дека ова ќе биде традиција за нашата општина и ќе прерасне во еден регионален настан кој што ќе успееме ние, се надевам да го продолжиме секоја наредна година. Тридневниот камп започна вчера, а покрај летниот камп за децата волонтери на општинските организации на Црвениот крст од 6 општини, во текот на месецот во Лесново ќе се одржи и познатата меѓународна ликовна колонија Лесново.